По изјавите од страна на лидерот на СДСМ Зоран Заев, со писмена реакција се огласи ВМРО-ДПМНЕ. Од партијата велат дека е срамно токму Заев, кој живее во повеќемилионски луксуз, да говори за сиромашен и опустошен Велес. Заборави ли Заев кога во време на СДСМ полицијата ги тепаше вработените од Порцеланка кои штрајкуваа борејќи се за своите права? Токму во време на СДСМ во Велес се затворија огромен број фирми, фабрики и над 16.000 велешани се најдоа на работна егзистенција, стои во реакцијата на ВМРО-ДПМНЕ. Денес најкрупниот капитал и најголемите земјоделски површини во градот ги имаат во сопственост луѓе кои биле членови на СДСМ или сериозно соработувале со партијата. На граѓаните им останаа спомените на времето кога беа бркани од работа. Ако не се сеќава господинот Зоран Заев, велешани паметат дека во 2002 година неговиот шеф Бранко Црвенковски ги излажа дека СДСМ ќе вработува по еден член од секое семејство. Тоа е вистината за СДСМ. Тоа е вистината која нанесе ненадоместлива штета и од која ќе се срамат идните наши генерации. Велешани се мудри, работливи, честити луѓе и нашите сограѓани знаат да препознаат кој колку вреди. Она што велешани го преживеа во време на СДСМ, никогаш нема да дозволат да им се случи повторно, стои во писмената реакција од партијата.